Спомениците изградени во рамките на Скопје 2014 година, кои отсликуваат хеленската култура како историско и цивилизацијско наследство на светот, ќе го добијат тој епитет исто така. Имено, воинот на конј ќе го преименуваме во тоа што вистински е Александар Македонски и ќе дадеме објаснување во рамките на споменикот за што станува збор, односно Александар Македонски како дел од хеленскиот антички период и како светско културно наследство. Нема уривање на Александар Велики. Останува како символ на пријателство помеѓу Република Македонија и Република Грција. Истото ќе се случи и со споменикот на Филип II и споменикот на Олимпија.